Во 2003 година започнавме со работа како центар за поддршка на невладени организации, како поскупме неколкуте центри кои што беа отворени во цела Македонија. Од 2006 година функционираме како самостојна невладена организација, чија што цел е да го зајакне граѓанското општество и да ги зајакне капацитетите на нашите целни групи. Нашите целни групи се бизнес секторот, граѓанските организации, локалните самоуправи, од целиот крајен источен регион. Околу 70-80% од нашите донатори се Европската Унија, додека останатиот дел од донациите доаѓаат од проектите, доаѓаат од странските амбасади во земјата и од други агенции за развој. Ако се има предвид дека на годишно ниво правиме од 30 до 40 различни обуки за јакнење на капацитети кои што се насочени токму на нашите целни групи, сметам дека задоволството кај нив е на високо ниво. Ние тоа го потврдуваме со тоа што организираме веднаш после организирањето на такви настани, правиме евалуации, правиме годишни анализи со кои што го утврдуваме тоа ниво на задоволство. И за среќа задоволни сме дека тоа е на доста високо ниво. Што се однесува до поддршката која што ја имаме или која што би сакале да имаме во иднина, може би во моментов ја немаме, ние повеќе сме насочени да добиваме поддршка од странски донатори, повеќе на национално ниво, затоа што, како што кажа, наши целни групи се локалните самоуправи, така што ние со нашата работа се обидуваме да нели да ги зајакнеме капацитетите и на членовите на локалните самоуправи. Со тоа што може би не очекуваме толку поддршка од локалната самоуправа, колку што ние сакаме да им ја даваме, да ги станаме споделени за децентрализација во земјата и ние правиме напори и начини како да ги збогатиме ресурсите кои што веќе ги имаат локалните самоуправи. Така што, не знам, може би било подобро доколку имаме поголема некоја поддршка од национално ниво и се разбира во однос во делот како и на технички, така и на човечки ресурси во однос на реализацијата на нашите проекти. Граѓанските организации се битен фактор во општеството. Тие се двигатели на промените кои сакаме да се случат, а се однесуваат во смисла на демократските процеси и градењето на едно граѓанско општество. Во таа смисла сакам да потенцирам дека како општина Делчево ги препознава важноста и улогата на граѓанскиот сектор во развојот на демократските процеси во општината и општо во развојот на подобрување на животот во локалната заедница. Од своја страна, граѓанскиот сектор во општина Делчево би рекла, иако не е доволно развиен, сепак во изминатиот период во одредени области се извршени многу битни, важни обшествени функции и даваат голем придонес во развојот на општината. Најголемо влијание е направено во областа на животната средина, руралниот развој, правата, интеграцијата на лицата со посебни потреби, етничките заедници, родовата равноправност, едукацијата на жените од руралните подречја, како и во промоцијата на културата, активностите на младите и секако и спортот. Во таа смисла јас ќе потсетам дека со поддршка на граѓанскиот сектор, Општина Делчево има изработено низа стратешки документи, како што е ЛЕАП, стратегија за ЛЕР, стратегија за надворешна комуникација, стратегија за соработка со граѓанскиот сектор, стратегија за родова еднаквост и така натаму. А еве, во фаза сме на подготовка на втората стратегија за соработка со граѓанскиот сектор и во оваа прилика сето сакам да потенцирам дека сето она што го работиме како општина го работиме за да изградиме партнерство со граѓанскиот сектор, партнерство помеѓу општината или и граѓанскиот сектор со цел да го унапредиме граѓанскиот активизам во општината, да се унапреди соработката со организациите и да се придонесе кон нивни постојан развој.